Gledate Republika, video подкаст. Состојбите со Фондот за пензијско и инвалидско осигурување ги загрижуваат граѓаните. Се повеќе пари се потребни од централниот буџет за да се исплатат пензиите. Колку е сериозна состојбата? Што да се преземе? На оваа тема разговараме со Зорица Апостолска, министер без ресор во владата, и со Трајко Славески, професор, економист и член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Да не должиме, првото прашање е ваша оценка за тоа каква е состојбата со ПИО. Повелете. Благодарам на поканата најнапред. Инаку, она што сакам на почетокот да го нагласам, дека пензиите се стабилни, сигурни и нивната исплата тече редовно. Тоа е многу важно да се знае и сакам да порачам дека тука треба сите да се мирни. Да се навратам на вашето прашање какви се состојбите, значи тие во моментот според нашите проценки се сериозни, односно се со таков дефицит кој што си бара своје преиспитување и подобрување за да се дојде до санација на тој дефицит. Сето тоа со доаѓање до таков степен на еден поголем дефицит кој што загрижува и на кој што треба да се работи, значи морам да се вратам малку наназад за да го видиме и од кај се генерирало сето тоа. Значи тука придонесе во голема мера намалувањето на стапката на придонес во 2009-та, колку што се сеќавам дека беше, потоа усогласувањето на пензиите кои што претежно се одвива кога беа изборите, било локални, било парламентарни, кои беа надвор од законската формула за усогласување на пензиите. Потоа се случуваше и задржувањето на, односно ненавремено трансферирањето на средствата од првиот столб во вториот столб, така да имаше и реакција од страна на двете пензиски друштва, што е фактички на штета на членовите на вториот столб. Потоа имаше доста, затекнавме недоследности во матичната евиденција, која пак што имаше своја рефлексија врз дали ме добил некој реален статус на член, па дали требале средствата да му се трансферира, дали останале замрзнати некаде со неусогласени евиденции, тоа мора да се, значи, поправа. И што на мене доста ме загрижи толку години наназад да не се направат едни анализи кои што пред се ке требаше да направат оценка во кој правец оди пензискиот систем кој што претходно бил реформиран, дали таа реформа почнува да си ги дава своите резултати, каде ќе треба нешто да се прилагоди, значи тоа не е на камен запишано и да постојано мора да остане така. Еве тоа е што... Вие велите дека е сериозна состојбата и треба да се реформира. Професоре, ваша оценка за состојбата? Дефицитот е висок, затоа што преку 40% од средствата кои се потребни за исплата на пензиите во Државниот фонд, Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Република Македонија, се обезбедуваат преку буџетот. Тоа значи дека, се согласувам, не е доведено опрашање исплатата на пензиите, но на долг рок фондот, како што е сега поставен, не е одржлив, состојбите не се одржливи. Јас да коментирам малку на она што беше кажано од госпоѓа Апостолска, бидејќи таа не ја кажа најважната и првична причина за дефицитот, именно тоа беше преминувањето кон приватните пензиски фондови, односно воведување на вториот столб. Тоа, според сегашните анализи, учествува со преку 25% од вкупниот дефицит што го генерира фондот. Именно наеднаш, нели наеднаш, од стапка 21,2, 7,3 да почнете да префрлате во приватни пензиски фондови за државниот да остане другите две третини, тоа значи дека генерирате транзицијски трошок кој што трае се до сега. Јас не се согласувам дека треба нагласоко да оставаме на усогласувањата и зголемувањето на пензиите, затоа што внимавајте, 2003-2004 година, просечна пензија во Република Македонија, во на просечна плата, беше 60%. Во наредните години падна на 50%. Со овие усогласувања и зголемувања, некои, како што беше спомнато, и надвор од она што беше законски утврдено за усогласување, не е достигнато нивото просечна пензија да изнесува 60% од просечна плата. Да, сега е 58,3. Да, а беше 60, внимавайте, тоа значи дека имаме сериозен проблем во задржувањето на релативниот соодност во животните стандарди за пензионерите и за вработените, затоа што трошоците за живот растат и за едните и за другите. Во продолжение ќе спомнам каде јас ги гледам решенијата. До решенијата ќе дојдеме, но
дали имаме ние проблеми, например, и со старењето на населението? Одма да објасниме за гледачите, дали треба да се плашат дека може ќе се зголеми старосната граница за пензионирање? Тоа е она најосновното што ги плаши сите во државава. Како сите вработени? Значи, дали едно од мерките би требало да биде зголемувањето на старосната граница? Видите, јас согласувам дека пропуст на претходната влада добре една година беше што не се направи некоја анализа, можеби корекции на времени во поставеността на пензијскиот систем во Република Македонија. Но сегашната влада малку ме зачудува зошто нема решение, зошто се уште прават анализи. Знаете, сериозна партија која што е 11 години во опозиција треба ги согледа сите проблеми. Гласачите даваат доверба на нова влада за да ги решава проблемите. И сега веќе година дена измината, ние се уште чекаме на некои анализи кои што ќе се прават или се уште се прават од Светска банка и така натаму и така натаму. Тоа изгледа малку неподготвено и несериозно. За ова, јас не би сакал сега да спекулирам, кои ќе се потезите на сегашната влада во однос на првите чекори? Накаде одат размислувањата? Може нешто да биде и побрзо, но нешто треба, за некои реформи треба и време. Вие сте долго време работите со пензијскиот фонд, бевте на МАПАС директорка. Што мислите, во кој правец треба да се движат реформите? Значи, пред се сакам само накратко да кажам дека должината на подготовката на овие преиспитувања, анализи што се прави, воопшто тоа не е долг период и во недостиг на анализи 10 години, сметајте колку е потребно, значи да може да се соодветна и добра анализа направи за да може да биде како една платформа за генерирање на решенијата кои што би го абсолвирале и од но обезбедиле системот да функционира на долг рок. Значи, како што и претходно и пред емисијата разговаравме дека се работи во јавноста е тоа споделено, дека работи еден поширок тим во Министерството за труд со поддржано од Светската банка, ценам дека многу скоро ќе се излазе со тие анализи и со предлог решенија каде може на најдобар начин да се интервенира за да се обезбеди тој финансиска стабилност. Во основа се дискутираше и меѓу нас самите како задолжени, значи да обезбедиме такви политики на стабилност. Значи разговаравме за можноста, односно какви се преиспитуваше порастот на стапката на придонес да се види какви се тие можности, какви ефекти ќе дадат. Значи пред да се донесе некакво решение поврзано со стапките на придонес. Потоа исто така, многу е битна како ќе продолжи индексацијата, усогласувањето на пензиите, затоа што знаете, тоа е голем трошок и влијае, зависи која формула ќе се одбере, и многу влијае на месечните исплати на пензии. А ние мора да береме гајле како креатори на политика. Дали е тоа оваа влада или некоја идна влада, основно правило е дека мора да има праведен пензиски систем, да има еднаков пристап и за сегашните генерации, и на пензионери, и на осигуреници, но и за идните, да се воспостави еден баланс во таа политика. Дојдеме до едно многу клучно прашање, тоа е за политички консензус. Рековте дека ќе се направи пресметката, односно ќе се донесе одлука кои мерки да се преземат. Ќе се сообштат. Ќе се дискутира. Сте подготвени вие како влада да седнете и со опозицијата да разговарате за еден политички консензус кои мерки ќе бидат усвоени и тие мерки да не важат само за една влада, туку и за наредна, и за трета, и за четврта, едноставно за да може да се едноставно да се направи таков модел кој што ќе биде на долго период одржлив, но со согласност на сите политички чинители. Морам да признам дека пријатно ме изненадивте со едно вакво прашање. Значи, колку е важен консензусот? Ќе се навратам на пред 10-15 години, кога се правеше реформата, ова подлабока реформа со воспоставување на повеќе столбен пензиски систем, каде што се стави најголем акцент на тој консензус. И тогаш се презентира, како што велите, еве ќе се направи анализата, ќе се презентираат предлозите, ќе се дебатира, ќе се дискутира за нив. Така што низ таквите форми на разговори, на дискусии, на споделување на мислење, како еве што
впрочем и сега со професорот ги елаборираме, може би некои се различни ставови, некои се заеднички ставови, сето тоа ќе доведе до консензус. Тогаш беше постигнат консензус и со позицијата, и со опозицијата, потоа дојде во текот на таа реформа промена на владите, ни една влада не го поремети тој консензус, ниту нешто во зборувам во структурата на таа реформа. Затоа е многу значен. Освен тој консензус, многу е битен и споделување со сите тие предлози кои што ќе дојдат да ги разгледуваме е и од економско-социјалниот совет, каде што се трипартитне. Да. Да, значи битен е севкупен консензус. Да. Професоре? Вите, во ред е добро да има консензус, но јас се сомневам дека можеме да дојдеме до таков консензус од следните причини. Пробниот балон владата беше пуштен преку невладена организација, зголемување на старосната граница, зголемување на стапката. Виовте каков револт. ММФ исто така го препорачува. Виовте каков револт. Никој не ги поддржува тие мерки. Ниту синдикатите, ниту работодавачите, ниту граѓаните. Така што владата овдека, мислам дека е пред тешка дилема исправена и не знам што ќе понуди. Треба да почекаме што ќе понуди. Ево јас да помогнам, кој се може да што вие на пример вие би предложиле како не беше професор. Не согласен дека имало консензус за оваа реформа на почетокот. Тоа беше наметнато од Светска банка. Јас бев министер за развој, тогаш постоеше Министерство за развој во 2000 година, кога искажав како министер пред тогашниот министер, господинот Бедреди Ибраими, за труд и социјална политика, големи резерви дека преминот кон двостолбен во тоа време, пензијски систем е паметна работа за Република Македонија. Мислам дека беше тоа голема грешка. Останува се направи длабенска анализа, оставете го првиот овој државниот пензијски. Таму може ефикасност да се зголеми, да се среди евиденциите и така натаму. Мислам дека главниот проблем е кај вториот пензијски столб. Во времето на госпоѓа Апостолска, преку 30-40 илјади, тоа нивни, да речем, аналитичари го кажуваат, преку 30-40 илјади вработени, кои што не требало да влезат во тој втор столб, отишли минатата година, тоа го забораваме, видовме, имаше еден скандал кога првите луѓе кои што требаше да добиват пензија, видоа дека имат понеповолни услови затоа што се зачелили во вториот пензијски столб. Значи, автоматски префрлање на најмалку 40.000 лица од, и тоа ќе го растовари системот, тоа вториот кон првиот пензијски столб. И една длабенска анализа на вториот пензијски столб. Тука има огромни проблеми. Ние сме единствената земја што не чепна, од сите земји што го имаат, што не чепна и во времето на рецесијата, кризата, дали со намалување на стапките што одат во вториот пензијски столб, дали со времено замрзнување на уплатите, дали со укинување, како што направи Полска деломно, како што направи Унгарија и така натаму. Ова е како нешто што не треба, како некој тотем за кој што не се зборува. А мислам дека владата соочена со овие предизвици ќе мора да се сврти кон вториот пензијски столб. Вие сметате дека вториот треба да се анализира, а не првиот, бидејќи сепак за да се исплатат пензиите во првиот треба 450 милиони евра. Тоа е преголема дупка во овој момент и у суштина вие сакате да земете од сегашните работници, идните пензионери дел од тоа што им следува, да дадете на сегашните пензионери. Земено е една третина од прво е земено. Пробитниот греф е тоа. Што таму се земени пари? Но тие се оплодуваат значи, за воинина не да се оплодуваат. Не се оплодуваат. Треба се направат податоците. Стапката на оплодување е под стапката на раст во период да речеме од 7-8 години. И тоа е како да кажам, тоа е недопустливо. Стапката на раст на економија е повисока од стапката на оплодување на средствата. Тоа е негативен раст. 60% на средствата на приватните пензијски фондови се во државни обврзници. Полска ги поништи. Знаете што, земате пари од првиот столб и после и ги поземувате на државата и за сето тоа, внимавајте, најголемиот греф е за сето тоа се плаќат големи провизии за функционирање на приватните пензијски фондови што ги јаде средствата на пензионерите.
Насетуваме овде сосема друг правец како што би одела, например, некоја друга влада. Во вакви... Нема како би одела, се извидам. Единствено, зголемување на стапката и зголемување на старосната граница. Видовте што се случи кога се излезе со тој предлог. Но, например, ебе, со зголемување на стапката за 2%, има анализа на професорот Шукаров, вели дека до 2025 година ќе треба да се одвојуваат само 4,23% од буџетот за да се алиментира пензијскиот фонд. Додека сега е 13,7% од буџетот за да се префрла во пиом. Со 2%, значи вкупно 20% да биде пензијското, стапката за пензијско осигурување, значи од сегашните 18 на 20, значи за 2 плюс 2% ќе се намали за две третини. Не, тоа е во ред. Ама знаете што значи сега зголемување на стапката? Намалување на платите. Затоа што имаме концепт на бруто плата. И веднаш придонесот се пресметува на бруто плата. Да, и веднаш се намалуваат платите за 2%. Дали мислите дека политички тоа некој ќе го... Дали има изнаде? Еден друг проблем, значи, кога се намалија за 2%, не се зголемија платите, односно не го искористи. Јас можам за... Само да дополнам, извинете, да? Кога велиме се намалија, не се намалуваат, значи, процентот, не ја покачи, намалувањето на процентот не ја покачи платата. Значи, факт е дека стварно ова влада се соочи со овие проблеми, треба да ги решава. И соочена и ќе ги решава. Битно е да ги детектира. Ке се навратам на една стара пословица. Кога знаеш кој е проблемот, 50% е решен. Значи... Нема, дали знаеме што е проблемот? Знаеме, како не знаеме. А што е проблемот? Значи, еве ке се вратам сега конкретно, велите, платата не се покачила. Тоа е... Платите се покачени... Се намалени, а значи... Тоа е проблем на предходната власт која што не направила чекори кои што можеле да не дојдат до овој степен. Значи, од друг аспект, сакам да кажам дека сега паралелно со... Еве, зборуваме за пензиската реформа. Ке направам една мала дегресија, ама во контекст на оваа тема. Значи, во пакетот на економски мерки сега е вклучен и мотивирање на пораст на платите. Значи, на сите кои ќе инвестираат во работната сила, да им покачат, односно, да им исплатат плата над 18.000, државата стимулира. Тоа автоматски влија и на придонесите во фондот кој што ќе биде со подобра наплата и со повисока основица. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од подкастот на Република. До некој следно гледање. Благодарам.